Средното техничко училиште во Гостивар ја продолжи неколкугодишната традиција на организирање свечена церемонија во чест на новата генерација матуранти. Свеченоста се одржа во дворот на училиштето, каде беа промовирани учениците кои годинава излегуваат со диплома за завршено средно од овој образовен центар. Свои обраќања пред присутните имаа директорот, како и заменик директорите на училиштето и раководителката на Општинскиот сектор за образование. Сите упатија честитки до матурантите и им посакаа натамошен успех. Ви пожелувам многу успеси. Знам дека ние ќе се гордееме како ученици, дека бевте ученици на професионалното техничко училиште и знам дека и понатаму ќе продолжите со вакви успеси. Ви благодарувам и ви пожелувам понатамошен успех. Честитки. Драги матуранти, денеска ми е голема чест и се гордувам со вас за сите постигнати успеи. Ви пожелувам здравје и понатамошни успеи во своите кариери. Честитки на сите матуранти. Во животот се соочуваме со многу предизвици, кои вие пред се заедно со вашите наставници успеавте да ги исчекорите достоинствено и многу истрајно. Еден ден сите ќе се сеќаваме на тоа како покажавте дека наставата нема да беше толку успешна без вашиот допринес и вложен труд. Бевте пример за тоа дека учењето на далечина има свои придонеси. Се трудевме максимално да го обезбедиме потребното знаење за сите ваши следни предизвици, а заеднички се соочувавме со недостатоците. Ви благодариме што бевте дел од нашата приказна и успешно го афирмиравте училиштето со вашата работа и посветеноста што ја крепевте и ангажманот на вашите наставници. На свеченоста беа прогласени учениците на генерацијата. Годинава оваа титула им припадна на Миријана Петреска од македонските паралелки, Семира Елези од албанските и Ариф Скендеровски од паралелките на турски јазик. Благодарници им беа доделени и на други матуранти од секој смер кои постигнале добри резултати во текот на образованието. Атмосферата и амбиентот беа празнични, а имаше и торта со символична матурска декорација, која ја пресекоа учениците на генерацијата. Свеченоста се заокружи со фрлање на капите. Shtatë, gjashtë, pesë, katër, tre, dy, një, tani! Средното техничко училиште во Гостивар оваа година испраќа 155 матуранти на трите наставни јазици: македонски, албански и на турски.